Почитувани колеги, вечерва имавме можност да видиме трачот говор. Со исклучок на вашите 4,5 минути на почетокот, каде достојно кажувавте дека професионалноста, образованието на професорот Трајко Славевски се исправни и во ред, останатите минути, до вкупно 15, ги потрошивте буквално на трачеви. И сега да почнеме редоследно, почитуван колега. Недостојно, непристојно е од ваша страна да ја коментирате председателката, бидејќи некој кој што има право да ја коментира председателката, тоа е некој кој што заслужува, а вие тоа не го заслужувате. Второ, почитуван колега, интегритет. Најмалку имате право да зборувате за интегритет. Ајде сега да се задржиме на еден дел кој што вие го прокоментиравте околу медиумите. Најголеми непријатели ни се медиумите. Една изјава на господинот Зоран Заев ви текнува? Него му бевте министер за внатрешни работи долго време. Зошто тогаш тоа го дозволувавте? Кога тој ги критикуваше медиумите. Да продолжиме понатаму. Почитуван колега, да ве подсетам и да се задржиме на она што значи професионалност. Една од основните цели на Народна банка на Република Македонија, како самостојна институција, е нејзината одговорност за стабилност на валутата. 92 година, автор на антиинфлаторна програма е почитуваниот професор Трајко Славевски. И вие сега го коментирате сето тоа недостојно. Зошто? Заради тоа што тогаш со таа програма Македонија успева денарот да застане на нозе, да се спречи целата инфлација. Или пак можеби вие очекувавте или да најдеме може вина да му најдеме на професорот зошто не напишал антикриминалистичка програма. Знаете зошто? Заради тоа што ако можеби напишал таква програма, вие, ако ја прочитате и практикувавте во минатото, немаше да има хрпа на скандали во периодот додека вие раководевте со Министерството за внатрешни работи. Колеги, дозволете еднаш да избереме професионалност и стручност, а тоа го имаме во професорот. Ви благодарам.